Основниот суд во Битола донесе ослободителна пресуда за фармерот Душко Илиевски, неговиот татко и брат, по обвинението во кои се товареа дека одгледуваат канабис. Пред се се виде дека правината излезе на дело, покажав дека сум невин, дека сум чесен земјоделец пред се и мојата фамилија, дека не се бавиме со дрога, со нечесни работи. Увиде и судо дека сум чесен пред се и граѓаните на Македонија. А сето ова политички монтирани процеси поради што ја барав правината на млекарите, како водич бев, кој бев достоинствен дека нешто ќе направам, дека ќе има некоја разрешница со Сведнук, на крајот ја завршив трагично со кривични, со прекршочни пријави, па и семејството го зеда поднози. Според одбраната на Илиевски, судот не пронашол елементи на кривично дело и не е докажано дека Душко и неговото семејство сториле кривично дело за кое се товарат. Се констатира дека на тие простори и во соседните ниви се обраснати со овие видови на растенија. Така да се виде селективниот однос на полицијата за поведување на постапка. Ако требаше да се поведи постапка, и ако постоеше сомнение дека и во ендеците, и покрај реката, и во другите ниви, расти ваков вид на канабис, требаше да се поведат постапки према сите, а не да се прави селекција само према овинетите, што алудира на тоа дека има тенденциозност во поведувањето на оваа постапка. Вештачењето многу помогнало во доказот дека овој вид канабис не е тој од кој се прават наркотични дроги. Ние од наша страна имавме поведено и во месец јуни ова година постапка пред истиот суд за обезбедување на доказ, за да докажеме дека и сега, една година после тој настан, на истите ниви кои што ги обработува обвинетиот и неговото семејство и понатака расти само на канабис, тоа е овој коноп, див коноп, па го известивне и судот, го известивне и Министерството за земјоделие и го известивне јавниот обвинител. Обвинителството по оваа пресуда има право на жалба до апелациониот суд во Битола. Против Душко Илиевски покренати се 4 пријави, и прекршочни и кривични. За 3 од нив се донесени ослободителни пресуди.